Министерот за економија Крешник Бектеши повикува да се штеди струја што е можно повеќе, со цел, како што вели, што полесно да го поминеме зимскиот период кој ни предстои. Ја повика опозицијата да биде поконструктивна и да овозможи прогласување кризна состојба во енергетскиот сектор, со цел спроведување на антикризните мерки. А секако дека и опозицијата треба да се вклучи тука, јас сум ги повикал во неколку наврати и господинот Мицковски и представниците на опозицијата. Ако сакат и во и Кајни ќе одиме, ќе ја објасниме целата ситуација, иако тие ја знаат и сакат да добиват политички поени, ако не и во собрание можеме да дискутираме за вакви работи, значи овие одлуки не се носат заради ништо друго освен за да може да им се излезе во пресвет на индустрија. Директорот на електрани на Северна Македонија, Васко Кобачевски, вели дека во моментов нема потреба од купување електрична енергија, бидејќи ЕСМ ги задоволува потребите за струја на Евана Хоум и Мепсо. Додава дека засега земјава набавува јаглен по најниска цена во регионот. И одговорно можам да тврдам дека ние како држава во моментот набавуваме јаглен со најниска цена во регионот. Просечната цена се движи од 55 до 62 евра по тон. Ако отворите на берзите, денес ќе видите дека цените се движат 90, 100 до 120 евра на тон. Затоа кажав, јагненот го набавуваме по релативно пониски цени од сите останати. Го набавуваме од Грција, од Албанија и во текот на ова недела ќе имаме состанок со нашите колеги од Косово да имаме дополнителна можност за набавка на јаглен и од нашиот сосед од Косово. Во моментов секој инсталиран мегават е чисто злато и е многу важен во енергетскиот систем на државата, изјави Кочо Анѓушев, председател на Македонската енергетска асоциација. Тој се осврна и на барањата што ги имаат како асоциација. Да владата преку своите компании, значи Мепсо пред се и нормално преку своите состаноци редовни со соседните земји, со пред се со владите на Србија и на Република Бугарија, изврши комуникација или искомуницира да во текот на зимскиот период не се сведат кросбордер капацитетите за пренос на електрична енергија на. Како енергетска асоциација исто така бара да се зголеми домашното производство на електрична енергија, користејќи ги сите можни ресурси, а владата да ја врати уредбата активна во кризната состојба, со која целокупната произведена енергија од обновливи извори беше насочена само за индустријата.